Над 30 учесници беа дел од натпреварот Интерфест Фуд кој денеска се одржа во Скопје. На истиот имаше пица натпревар на кој пријавените се натпреваруваа во најдобар вкус на пицата, најдобро печење и најдобро претставување. Дополнително натпреварот е од хуманитарен карактер. На цел на ова е, освен натпреварувањето во две категории, пица класика и пица наполитана, ќе биде и хуманитарниот дел, каде секој еден натпреварувач ќе направи една пица која ќе биде во хуманитарни цели и ќе биде во донација. На натпреварот овде го имаме, го донесуваме и најголемиот пица гуру од Италија, господинот Енрико Фома, кој ќе биде дел на оваа прекрасна манифестација. За пица натпреварот ќе има две категории, пица класика и пица наполитана, каде што ќе се оценуваат вкус, печење и презентација. Максималниот број на поени ќе биде околу 400, така да во оваа прилика да ги поздравам сите кои се пријавува на ова учество. За мене сите се победници, бидејќи исто сакаат да направат едно добро дело за хумани цели. Дел од натпреварувачите има можност да изложат слатки кои претходно ги има подготвено. Всушност станува збор за настан кој што комбинира неколку категории на натпревари. Оваа година конкретно има пица шампионат каде што се натпреваруваат голем број на искусни пица мајстори од целиот свет, како и делот со слаткарството. Всушност имаме изложбена маса каде што се поставени голем број на слатки во неколку категории, тоа монопорциони или ала карт слатки, коктейл слатки и дополнително пити. Јас како наставник во средното општинско училиште Митко Пинџуклиски на овој натпревар всушност учествуваме во делот на слаткарството, каде што учениците подготвија традиционални кратовски специјалитети, но презентирани на модерен начин. Целта на овој настан е да се соберат поголем број на слатки, кои што подоцна ќе бидат донирани, како и средствата кои што ќе се соберат за време на настанот ќе бидат донирани. Настанот е од меѓународен карактер и освен учесници од државата имаше и од странство. Се одржува втора година по ред.